Легитимно прашање на бугарската влада е дали и доколку актуалната македонска влада дискриминира против бугарските бизнеси овде во Македонија. Но тоа е исто прашање за самите македонски граѓани. Во прашање е доколку сите европски бизнеси имат пристап тука во Македонија, доколку има конкурентна средина. Пошто на краиштата основните добитници се самите македонски државјани, не се само тие бизнеси. Колку повеќе отворена Македонија, толку е подобро. Доколку се докаже дека тоа е случајот, мислам дека Скопје ќе има проблем не само со Софија, со сите останати. И тоа, мислам, тоа е легитимно прашање. Тоа сепак треба да се докаже, да има докази на масата. За жалост, морам да констатирам дека односите со Бугарија назадуваат. И во периодот 99 година до 2006 година чекоревме напред. Како во економската соработка, во политичка соработка, така и во некои историски прашања. И кога се завршам, само ќе ви припомнам една епизода, 2006 година, кога претседателите Бранко Црвенковски и Георги Първанов, познат во Бугарија како Гоце, тоа е друга приказна зошто е Гоце. Да. Но тие двајцата ставија венец на споменикот на Јане Сандански во Мелник. Тоа беше, јас мислам, многу позитивен чин. Дали е сега можно да идеме таму? Мислам, не. За жал, одговорот, тоа не е можно. Значи, ние треба да се вратиме на нивото што бевме 2006 година, а тоа е многу жално. И се надевам дека ќе се најде заеднички јазик, нема да се стигне до вето, кој ќе изигра многу негативна улога во билатералните односи. И ќе чекориме напред заедно. И пак мојата порака е дека за Бугарија колку може поевропска Македонија е клучен интерес во надворешната.